Јас сум мајка на дете со целосно оштетување на видот и во ова време на пандемија, па и во нормални услови, пливањето многу ни помогна, поготово што децава со оштетување на видот и немаат некој избор при физички активности. Се соочуваат со повеќе здравствени проблеми од типот на кифоза и слично, но веќе по само неколку месеци пливање имаме значително подобрување. Со овој проект сме презадоволни, затоа што покрај тоа што синот има проблеми со видот, тој има и други здравствени проблеми, како хемипарезот, и пливањето премногу ни помага. Се надевам дека проектот ќе продолжи и понатака. Голема благодарност до град Скопје, до Сдруженијето Видиме и до Sky Wellness, што ни овозможија да бидеме дел од овој проект, и се надеваме дека и во иднина ќе продолжиме да уживаме во благодетите на проектот. Мирдита, унјам јам пренди Алдин Шерифит, фамија ме невојата веќанта, ме шиким те дремтуар. Ки проекти ме кам дремуар шум, не кот кот е пандемис, што че кеми пас активитете мјафт interesante. Besoj se edhe në të ardhmen do të ketë kështu aktivitete. Ju falënderit. Чести задоволство ме што учествувам во проектот и јас можам, поддржано од Сдруженијето Видиме и град Скопје, кој се одржува во Sky Wellness. На предокот се гледа кај дечињата и се надевам дека во иднина ќе има уште многу вакви шанси и проекти да им помогнеме на вакви дечиња. Голема благодарност до Сдруженије Видиме, кој не одбра нас, па и Велнес Центар, да работиме заедно со дечињата со оштетен вид за подобрување на нивната здравствена состојба. Исто така благодарност и до град Скопје, кој ни овозможи заедно да го реализираме овој проект. Sky Wellness Центар и во иднина ќе стои на располагање за овакви проекти и се надеваме за реализација на истите.